Здраво! Почнувам серија лајвови со прекрасни жени кои имам намера да ги донесам во наредните недели кои што следат, кои што имале прилика да работат со мене, кои што некои од нив се уште се дел од моите групи, некои туку што ни заврши периодот во кој што работат заедно. Исто така сакам да донесам и некои други жени со кои што не работам, меѓутоа дефинитивно она што ќе го кажат ќе ви направи во најмала рака, само малку, во најмала рака ќе ви направи некаков шифт, некаква инспирација, некаква мотивација. Ама ќе почнеме со оваа гостинка денеска не случајно, затоа што е една од најотворените личности што ги знам, а со која што сум имала прилика да работам и некој што многу личи на мене во начинот на тоа колку е коучабл и отворена и со која брзина ги пременува работите што ќе препознаеме дека треба да ги прави и ќе ги одредиме како стратегија. Е некој што на ист начин е редовен, одговорен спрема себе. Прво и основно, кога ќе влезе некој во програмот, не е одговорен заради мене, као некоја учителка, па тука да ставам плюсеви минуси, туку е, како да кажам, пред се одговорен пред себе си и одлуката што ја донела таа особа за промена на својот живот, своите навики и начинот на кој што се движи кон посакуваните цели, кој што де факто на крај влие врз резултатот што го добива. Ќе ми даете секунда да ја приклучам, обично зборувам цело времето дека трае приклучувањето, но после тоа се гледа дека лоша идеја, затоа што се менува и тонот и нешто се случува со звукот, така што веќе ќе заќутам, додека Вајле ми се придружи и влезе. Здраво! Здраво, здраво! Здраво, Вајле! Едва чекам да се видиме и да се го направиме муабетот, затоа што знам дека прво ќе ми биде као да сум на сесија со тебе, а ако некој друг ми го придружи во позадина, она што се вика fly on the wall, слободно, меѓутоа она што ќе го збориме, сме го збореле сети многу пати и на сесија заедно со другите девојки и вака кога сме имале прилика да слушнеме. Почнувам серија лајвови каде што сакам да ги представам и другите твои другарки од групата што се расположени да дојдат и да, ако барам на една жена и помогнат да се одлучи дали да работи со некој ментор или не, дека тоа ќе биде оној последен пуш што е требал. А почнувам со тебе ненамерно, прво и те прашав тебе дали си за да правиме лајв, затоа што си некој што најмногу личи на мене во поглед на пристапот. Како им пристапуваш на програмиве, што ги правиме самите сесии, лекции, исполнителноста, одговорноста пред се према себе што си ја дала и на кој начин имаш постигнато до сега успех. Оваа наша средба ја нареков како да постигнеш успех преку ноќ за 545 дена. И ќе ти дам да се представиш и претходно само ќе објаснам зошто таков насловот. Затоа што 545 дена од прилика е бројот на денови од кога почнавме сети да работиме заедно. Прво преку да. Толку се направија. Прво преку индивидуална работа и кога ти кажав дека ја формирам Јоанина мисија групата, ти оно беше као да, сакам да дојдам да видам кој друг ќе се фати на орото исто како мене со ваков мајндсет да тера натаму и до сега имаш остварено многу голем успех на кој што многу му се радувам. Твојата реченица јас сум сега fully booked, значи ме носи овие 2-3 недели, немаш појма колку многу. Кога да се сетам на тебе на период ќе ми идат во стомакот од сознанието дека јас имам барем мало делче во сето тоа. И највише е тоа битно за сите што слушаат сега и после што ќе слушаат снимката, за тоа дека голем успех е возможен низ одреден процес кој ќе се помине и кој ќе се даде одредена временска рамка и трпение исто да се постигне, а на другата страна тоа ќе ми изгледа како преку ноќ. Затоа и така гласеше самиот наслов и пред да продолжам на прашањето што ти појма немаш што се, јас ги спремив за да биде спонтанно и намерно не ти ги пратив предходно за да не ти дадам овакво простор за overthinking. Прво представим се на луѓето што не гледаат и која си и што работиш и
која е твојата, како да кажам, бранша во која што највише се посвети за овие 545 дена и после тоа ќе си продолжиме. Супер. Прво, многу ти благодарам, Маја, што ме покани на еден ваков лайв. Навистина ми е чест, значи, што еве сум го отварам овој твој прекрасен серијал на лайвови. И многу ми е мило што јас, ако можам некако да допринесам за, како што велиш, барем една жена ако да ја помогнеме да се реши да работи на себе со некој ментор, тоа е одличен успех. Јас би се представила вака, значи јас сум Валентина Димовска, јас сум сопруга, мајка и онлайн професор по англиски јазик. Работам со Маја, веќе 545 дена и значи уживање секој ден помина, та се уште сум дел од Јоанина мисија и тоа е нешто кое што секојдневно ме мотивира и ме движи напред. Како што реков, сум мајка и сопруга на 4-годишно дете и онлайн професор по англиски јазик, работа во која што уживам и во која што ти, Маја, многу ми помогна повторно да си ја разгорам страста и да си го следам она кое што мене ме движи уште од многу млади години. Уживам во работата со тебе, значи се уште сум дел од групата на прекрасни жени кои што сум многу среќна, кои што значи начело со тебе се дел од мојот живот. Thank you. За да се даде контекст на тоа зашто сум јас од оваа страна толку возбудена за се што правиш ти и како ти оди сега во моментот, ајде малку раскажи кога почнавме заедно пред година и пол, поточно негде беше јануари, почетокот на 2025-та, како ти беше поставен професионалниот живот и колку ти беше во план да почнеш да го работиш ова онлайн, меѓутоа заради X околности уште не беше пуштено на должина и волумен кој што ти сакаш уствари да си ја работиш оваа работа. Да, значи во јануари 2025 година на почетокот на нашата соработка, предавањето онлайн англиски за мене беше само што се вика дел од мојот живот, нешто што навистина сакам да се го работам, нешто што го гледав како хоби, а не како значи работа која што би ме носела, да кажеме, прилив, која што би била моја главна работа, туку бев дел од една компанија, од еден систем и не бев таму каде што сакам да бидам. Бев во еден така период во животот каде што бев збунета, значи мачиството комплетно ми имаше променето и некако како да се подизгубив себе си во тие претходни 3-4 години и едноставно ми требаше помош за да искристализирам некои работи, затоа што неуспешно пробував самата тоа да го направам веќе 3 години и дефинитивно работата со тебе значи ми даде едно такво кристализирање. Значи, како што реков, бев дел од систем и работава која што сега значи се обожавам да ја работам, ми беше само така како хоби. Немав храброст тоа да го почнав и мислав дека е тоа невозможно. Мислав дека тоа е за некои си таму жени успешни, некои кои што знаат што сака, значи не се гледав себе дека сум таков тип на жена. Но буквално кога ме праша дали се гледам себе си така на некој од првите сесии, јас толку несигурно одговорив дека не, едноставно тоа не е за мене. Јас себе си се гледам само како дел од систем. Но после неколку недели, значи сесии со тебе, едноставно ме освести каков тип на жена можам јас да бидам. Значи, какви се способности лежат скриени во мене за кои што не сум ни свесна, за кои што ќе треба да се впуштам во работа, да си дадам простор, да си дадам време, да верувам во водството со тебе и да видам каде ќе ме однесат. Тоа што јас сум денес, ти во мене го видите точно 545 дена претходно. Така да, многу интересно кога човек ќе те види каков можеш да бидеш, а ти уште не си свесен за тоа. Така да, многу сум ти благодарна што едноставно излегов од таа моја мала кутија и сега, например, светот го гледам со многу по-други очи, себе си се гледам со многу по-други очи и затоа сум веќе, како што реков, fully booked
Работам со прекрасни клиенти, 99,9% од сатите работни ми се исполнети со прекрасни луѓе и сето тоа е благодарение на тоа што ти веруваше во мене и ми ги отвори видиците, да јас поверувам дека имам огромен капацитет да помогнам на многу луѓе. Вали. Сакам да прашам нешто. Пред тоа да им кажам на девојките што ни се приклучија и во моментов се во живо и го гледаат ова, кога некој било што му дојде прашање или подпрашање на ова што го збориме јас и Вале, пишете во коментар, ќе го прочитаме и ќе го одговориме. А мене ме интересира следно. Може никој што сум да прашала во ваква форма, ама стварно сакам да видам што ќе ти дојде на прво да одговориш на прашањето, дека во толку време што работиме заедно, кога ни беше еден на еден работата, тоа траеше 3 месеци тој процес, нормално дека доаѓаше на сесии се појавуваше пошолевме само јас и ти. Во група кога почнавме да работиме, ти влезе во групата што беше лани во април, од април до јули и после тоа од таа јулска група премина во онаа што викаме деветката, а тоа е 9-месечната група за намената за жени кои што неќе да им престане процесот овој 3-месечниот и кои што се стварно многу и желни да учат повеќе, и ентузијастични, и им одговарам јас, мојата енергија и се што правиме заедно во групата и сакаат едноставно да стигнат на другото ниво. Што тоа го помина, ти сега си дел од оние 75% жени кои што твојата група во април навршија точно 1 година и со кои што требаше да се поздравиме, да се гушнеме да си кажеме до следна прилика, меѓутоа вие ме убедивте дека треба уште 1 година цела да работам со сите вас, кои што, пак ќе кажам, сте 75% од првичната група, што е релативно долг период во кој што ти беше многу редовна. Ти си некој што има испуштано сесии на една рака може да се изброат, кога не си можела да дојдеш, а публиката треба да знае дека ние се сретнуваме секоја недела. Во твојот случај, секој понеделник. Цела година, единствено правиме пауза околу Нова година и Божик и ќе направиме пауза сега овој јули кога човек не може да ве приберат по плажите. Инаку, сите други месеци и недели, ние сме секој понеделник во 18 часот на сесија и ти на рака можам да избројам во сите овие 545 дена кога имаш испуштена сесија. Исто така, многу редовно, активно и одговорно ги применуваш лекциите кои што ви ги давам и задачите кои што ви се ставени внатре, а ти добро знаеш дека тоа се 10 минути на ден ангажман што се бара теби остатокот од групата, ги правиш без грешка, без пропуштање, ги преслушуваш по 100 пати нашите Q&A сесии. Сите лекции не ги слушаш само еднаш, туку многу повеќе пати и просто како да си оперирана и вакцинирана од прокрастинација или некоја недисциплина или нешто, значи многу агилно и ажурно му пристапи на целиот процес. Затоа ти дојдоа и овие резултати. Што тоа тебе те тера ти да му пристапиш така и на програмот и на работата на себе и да се држиш толку дисциплинирано и да ги надминеш сите изговори кои што 100% ти доаѓаат по патот? Епа вака, значи прво, пред да почнеме со работка, бев во еден период кој што во мојот живот кој што не ми се допаѓаше баш, ниту на поле на работа, ниту на поле комуникација со другите, ниту на поле како тоа себе си јас се гледам. И трансформацијата која што почна, значи само по нашите први неколку сесии, на мене ми покажа дека ова е нешто за кое што јас се фаќам, се држам и пловам без да се вртам наназад. Значи, после отварање на мојата свест, после, значи, освестување на многу работи во мојот живот, после работите на кои што ти ме научи, сватив дека мојот живот е многу подобар и едноставно не сакав да се враќам назад, не сакав да се вртам назад и со цело срце и душа, значи, пристапив на овој програм. Исто така ти си тука како едно сидро кое што ме држи мене и целата група одговорни, нели? Ние си имаме наши договори, си имаме, значи, периоди во кои што мораме да се приклучиме, но сето тоа ти го правиш тоа да делува како да е дел од нашиот секојдневен живот. Со сите тие лекции кои што ние ги поминуваме, јас научив, нели, да бидам уште поодговорна,
да не прокрастинирам, да не размислувам премногу, значи да нема overthinking. Со секоја сесија како што учев, се повеќе и повеќе, значи бев сигурна дека ова е процесот кој што мене ќе ме трансформира и уште ме трансформира во некоја подобра верзија на мене. Од друга страна, јас како професор, нели работам и еден на еден работам и во групи, групата беше она кое што мене ме усидри дека ова е нешто кое што на мене ми треба. Едноставно, нели, кога сме еден на еден е друга енергијата, значи фокусот е цел на мене, но кога сме во група, тоа е една таква енергија која што мене ме влече секој понеделник да бидам јас присутна таму. Затоа што, освен фидбек од тебе, јас добивам фидбек уште од 9, 10, 20 други жени и тоа е толку моќно, значи на мене работата во група ми е многу моќна. Добиваш други совети, други видици, други мислења, така да тоа е нешто кое што ме влече цело време, значи знаењето, отварањето на свеста, различните мислења, прекрасната енергија, значи ме држи во моментум. И нели нормално како и сите луѓе имаме сите успони, падови, односно периоди кога ни е екстра, кога нели немам зошто да не се приклучам на сесија, онака се ти оди супер, па сум мотивирана, па сум воljна буквално за се. Но во ние периоди кога нели не ни оди баш како што треба, имаме семени проблеми, имаме проблеми на работа, на мене сесиите ми беа уште поголема мотивација се вклучам поради тоа што каква енергија значи се добива на тие сесии. Јас за многу кратко време после тоа се издигам од мојот low период во мојот high период и нормално сите сте ми подршка и ветер во грб и можам буквално да се обратам за било каква работа или проблем кој што на мене ми прави предизвик и добивам навистина супер, да кажеме, пристапи, мислења, совети и огромна подршка. Така да отсуствување од сесии дефинитивно не е за мене, таа енергија никако не ми се пропушта и ме држи во моментум, значи ме држи одговорна, ме држи во моментум да си ги завршувам работите кои што со сигурност знам дека ќе ми донесат само добро. Целиот твој пат на трансформација, кој што не почна пред година и пол и кој што на твојот пат се најде давање отказ од тогашното работно место во кое што работеше луда количина на саати, не количина како количина, туку просто распоредот на саати беше толку многу ненормален. И многу ми е мило што придонесов тука да ти тргнам завеса од очи и да ти кажам дека Валя, не си ти неорганизирана мајка на 2-годишно дете, туку работиш многу лудо работно време, двократно со нешто што тотално не одговараш и што дури да немаше ваква цел да си почнеш нешто свое, сепак ќе ти беше паметно да го промениш затоа што никој не работи така и толку многу и толку доцна, а додека други делови од твојот живот бараат многу од тебе и ти на крај завршуваш со тоа ти да се чувствуваш недоволна во сите тие сектори полиња и многу ми е мило што лани негде кога беше кога во јули, да, во јули, мислам август официјално беше, ама решението беше донесено нели уште многу порано и така се наредија работите така да лани во јули официјално да дадов отказ. Така, и после тоа си почна да си го развиваш ово твоево кое што полека но сигурно стигнуваше до оваа точка да можеш сега онлайн да работиш и да си fully booked и да имаш супер Инстаграм профил на кој што многу убаво и редовно споделуваш содржина за да може тие што им е потребно таков тип на услуга да може да се поврзат со тебе. И тоа е оно што може да се види вака со видливо око, ама ти внатрешно, што чувствуваш, кој беше твојот пат на трансформација, односно во кој точки и на кој начин тебе ти се случи трансформација? Јас се трансформирав од една несигурна жена која што мислеше дека не е доволна за многу работи, не е доволна, не е достојна и не се возможни многу работи за мене во овој живот. Така да таква бев да кажеме пред 545 дена и прво работевме на мојата свесност да освестам за кои работи сум навистина способна, кои работи се навистина мои, кои работи повеќе не ги сакам во мојот живот. И
полека ми се искристализира тоа дека моето хоби, односно предавањето англиски јазик, кој што го работам веќе 14 години, дека тоа е нештото кое што мене ме прави среќна. Тоа е нештото кое што јас го работам и кога одам на море. Тоа е нешто кое што јас не го гледам како работа, значи тоа го гледам како страст, како животен повик, да јас работам со луѓе и им помагам на нив во целиот тој процес тие да го подобрат својот англиски јазик и едноставно да имаат подобри животни прилики и многу повеќе отворени врати. Знаев зашто сум скроена уште на 12 години, ама не верував дека ова нешто кое што нели жена како мене може да го прави. Така да ти благодарам многу, Маја, што ме освести дека тоа е дефинитивно возможно за мене и што ми даде ветер во грб тоа да го почнам. И полека да ми даваш подршка и совети како тоа да, нели, како целото мој 14 годишно искуство да дојде на површина тука на Инстаграм, да се запознам со многу повеќе луѓе, да не бидам ограничена само на мојот роден град. Така да тоа беше една огромна трансформација, каде што, нели, од една несигурна жена станав жена која што дефинитивно знае кои се нејзините квалитети, знам зашто сум способна и сум значи воljна тоа да го правам до крајот на мојот живот. Јас сум многу, како да кажам, многу ми е убаво од оваа страна да го гледам целиот тој твој пат, затоа што јас сите муавети наши ги памтам и го памтам моментот кога го препознав потенцијалот во тебе и знаев дека еден ден ти ќе стигнеш до ова ниво и на личен раст и на бизнис и тоа ќе оди уште понагоре, уште повеќе. Многу интересно како сега доаѓа сонцето од оваа страна, имам во светло некој зараци, некој како многу добра рефлектија, ако имам тука светло, ама појако е сонцето од оваа страна. Never mind, ги памтам сите тие фази, ги памтам двоумењата, кршењето сама со себе, што ќе биде, како ќе биде, највише сум среќна што интервенирав, веројатно сега по овој мовет гледам дека може да го имаш забораено тој мовет, ама сега ќе те потсетам. Кога почнувавме со групата, ама само што почнавме, некако сакав со сите да се видам вас еден на еден да позбориме како што е. И кога те прашав, Вале, кога ти ќе ја стартуваш конечно оваа твоја онлайн игра, во смисло на самостоен играч, ева ајде кажи ми датум. И ти тогаш ми кажа, за година дена, ако се деси тоа и тоа, јас ќе направам вака и вака, или ако се деси тоа и тоа, ќе направам вака и вака, најкасно за година и пол, 2. И ја онака те гледав пола минута и ти реков, не, Вале, не. Година и пол, 2, значи, како ти кажам, од оваа страна мојата работа е да те држам светло и огледало и да те натерам сама да дојдеш да некој одговори. Ама во конкретно оваа ситуација морам да интервенирам. Ти ќе почнеш, драга сова, за една недела, затоа што тоа. А ако се случи ваква и ваква работа во твојот приватен живот, окей, ќе направиш пауза толку и толку месеци, меѓутоа нема причина зашто ти за 2 години да го почнеш тоа. Јас видливо, како да имаше некој облак на тебе, значи тоа се гледаше материјално, видливо и опипливо беше, како ти дојде тебе аха во тој момент. Ти се расширија очите, погледна таму негде или таму во камерата, кјутиш и викаш, јас можам другата недела да почнам. И почна. И просто не ми се верува колку беше правилен тој момент и таа одлука и тоа ствари беше пресвртницата. И за тоа дека ние толку долго работиме сега заедно, и за тоа што ти го прекина шаблонот на ај за година, ај за 2. Зашто кога се чувствуваме спремни? Никогаш. Ке дојдат тие 2 години, ке помина и она без акција, ти пак ја беше на моментот на ај може за година или 2. Да, дефинитивно, да, многу живо се сеќавам на моментот, зашто тоа беше моментот кога се приближуваше времето кога треба да почнам, нели, активно да се занимавам и со социјални мрежи и веќе, нели, да работам и со клиенти кои што се надвор од мојот град, но тука дојде еден, мислам дека беше страф од успех. И едноставно не знаев прво тоа да го вербализирам како што треба, но затоа и работиме толку долго, поради тоа што ти си ментор кој што еве лично за мене,
точно знаеш да процениш каде, нели, каде се кршиме, односно каде имаме overthinking и да ни помогнеш, како што велиш, преку огледало, за да ние сватиме што уствари нас не кочи и на што треба да работиме за да продолжиме напред. Уште еден таков момент имаше во август. Исто така се случи, значи момент кога, нели, дали да се тргне со полна паре, да, но јас сум бескрвно благодарна за такви интервенции, поради тоа што ти стаков ти на ментор кој што не е само, нели, се е убаво, се е бајка, се е прекрасно, ние сме, нели, сите тука, сите имаме ние падови, во тие падови знаеш да дадеш една огромна поддршка и, да кажеме, конструктивна критика која што не држи на земја и ни буквално не води таму кај што треба, ни ги разбиструва сите тие наши недоумици. Вале, ти си некој што не работи на себе од скоро, знаеш да работиш на себе, реално. Како прво, нови курс научи преку 30 техники за работа на себе, плюс сама си доволно подозетна, амбициозна, активна, гледаш подкасти, следиш други коучеви, читаш книги, знаеш како да работиш на себе. Зошто сум ти јас? Зошто не работиш на себе сам? Ова е, значи, истото кој што го кажувам јас на сите мои клиенти, и моите клиенти можат, значи, имат илјадници ресурси за учење на англиски. Буквално, сега, со еден клик на интернет имаш ресурси, имам и јас, но работата со добар ментор, значи, го скратува тој процес, значи, за да јас добијам резултати за една година, соработка со тебе, да сум работела сама, овие резултати би дошле можеби за 3, можеби за 5, можеби за 7 години. Значи, работата со ментор ни го скратува процесот на губење на време, чека ова, чека она. Значи, имаме accountability, односно, некој мене ме држи одговорна за тоа што сум го кажала, нели, јас кажам дека сакам бизнис. Ако работев сама, нели, ќе беше, па чека може за година, јас да, работам на себе, јас сакам бизнис, ама тоа може би ќе се случише за година, за 2, пак имаше процес на overthinking и така натаму, така да работата со добар ментор го скратува многу тој процес на талкање, на самата испробување што функционира, што не функционира, па чека да побарам ваму, па чека да побарам таму, значи менторот одиме од точка А до точка Б, се знае временската рамка и доколку се следи, нема шанс да нема резултати. Значи, ова истото на кое што работам јас со моите клиенти. Ги водам од точка А до точка Б, ако се работи, нема шанси да нема резултати. Така е. Поздрав, Магдалена. Ако имаш некој прашање за Валя, слободно искуткај го тука, ќе го одговориме. Кажи малку за дружбата, енергијата во групата, за динамиката, за остатокот од девојките и за некој што си мисли во моментов, ама како јас во група не можам да се отворам, нема шанси. Што би рекла да јас? Можам да кажам дека во група, значи кога се влегува да се работи, има процес на адаптација и на запознавање, значи тоа се првите неколку сесии, но после тоа се жени кои што поминуваат низ исти или многу слични процеси. И буквално сме си ветер во грб една на друга, тоа се жени кои што работат на себе, тоа не се жени рекла казала, ајде сега ќе се оговараме, ќе си правиме не знам какви муабити на сесија, тоа се бре жени и лавици, значи жени кои што даваат поддршка, жени кои што бодрат, жени со кои што кога ќе седнеш на маса се прави муабет кој што држи вода. Жени на кои што да им се јавам утре, ми треба таква и таква работа да ја завршиме, значи одговорно го кажуваат тоа и советот и стојат позади тоа, така да мислам дека кој да влезе во Јоанина мисля нема да има никаков проблем за отварање. Процес на адаптација, само неколку сесии после тоа се чувствуваш како буквално тие жени да ги знаеш цел живот. Јас, например, со нито едно од жените, значи не се знаев претходно, сега што се во група, но ги чувствувам толку блиски, така да мислам дека не би имал никаков проблем. Значи, жената која што ќе влезе во оваа група нема да има никаков проблем да се отвори или да разговара за било каков предизвик. Јас мислам дека се беше поинаку откако јас, ти и остатокот од групата првиот пат седнавме во кафана. Тоа дефинитивно си имаше свој плюс, кога се видовме лично, кога нели си ги почувствувавме во живо
енергиите и мислам дека тоа уште повеќе не сплоти. Како реагираш ако некој ти рече од твои блиски или луѓе што наблюдуваат, знаат нешто дека правиш, не ми е баш до крај јасно што правиш, и ако ти речат, добро, како што одиш таму, што ти треба некој да ти кажува, тоа се работи што ти си ги знаеш. Да, тоа се работи што реално си ги знаеме сите во теорија, но колку од нас тоа го прават во пракса? Колку од нас имаат поддршка околу себе тоа да го направат, зашто реално да сме имале ние поддршка околу себе и да знаеме како да го направиме во пракса, сите би го направиле. На никој не би му требал помош, на никој не би му требал ментор. Баш муабето што го кажавме исто за дали е тоа учење на англиски, дали е тоа работа на себе. Многу е убаво направил, да, извинете. Малку Да, се слушаме? Да, тука сме. Океј. Многу е убаво кога работиш со некој кој што има многу поголемо искуство во она што ти сакаш да го постигнеш. Ти скратува многу пат, ти дава многу корисни совети, едноставно резултатите ги имаш многу побрзо од толку што очекуваш. Така да доколку некој ме праша што правиш ти таму, едноставно ги ширам погледите на светот и станувам подобра верзија од себе секој ден. Тоа нема крај. Значи секогаш има простор за себе подобрување, секогаш има простор за одење напред и секогаш има простор за поддршка, за таков тип на поддршка, без која што јас дефинитивно не сакам да останам. Затоа и сум тука уште една година и се надевам уште многу години понатаму, така да мислам дека маја нема толку лесно да се ослободиш од нас после уште една година, така да ќе мора да смислиме нешто друго. Ниту ми е тоа намерата, а мојот ментор па јас каде што одам да се советувам, консултирам и градам себе си, е исто така прилично маштовит човек и човек на кој што не му фали креативност и инспирација, така што верувам дека он ќе ми помогне да искреирам идни проекти за вас. Сакам сега да и се обратиш на жената која што гледа ова и си вика, добро, како јас во ова да тргнам, детето ми е 9 години и нямам кој да ми го чува и како ова да го изведам? Доколку ти моćна, силна жена, си решена да работиш на себе, ќе се подредат сите моменти за да бидат во твоја полза. Само треба да донесеш одлука. Штом ќе донесеш одлука, штом ќе се решиш на ваков чекор, ќе почнат работите полека да се редат, и со твоја помош и без твоја помош. Инаку сите ние сме во групата жени со бизниси, со еден куп обврски, со мали деца, 1-2, значи имавме девојка, жена во групата која што се породи во текот на програмата, која што се вклучи од болница, која што нели со мало бебе во рака се вклучува на сесии, така да тука сме, значи многу често деца ни влегуваат во кадар, но ние сме тука со слушалки на ушите, вклучени во сесија, така да доколку одлуката е донесена и си решена, ништо не може да те спречи, ние сме тука да ти покажеме како во групата тоа може да се направи, без разлика што имаме сите на дневна база огромен број на обврски. Можно. Јас кога почнав по ова, да го работам во ваков формат, го работам 8 години, меѓутоа кога почнав да работам конкретно овој програм Јоанина мисија со овие 13 првични лекции попосле, нели другите 18 што заедно ги искреиравме патам, мојот син имаше 9 месеци и да седнав и да размислував логички, ја како ќе го изведам ова со толку мало бебе кој што не оди во градинка, живејќи во Германија, каде што немам константно баба околу мене, бидејќи мајка ми некој време ме поддржуваше, меѓутоа мојата средна сестра се породи кога Ноа имаше 9 месеци и мајка ми отиде таму малку да помогне. Нели не можам да задржам цело време тука за себе. И логички немаше начин јас како да смислам дека тоа мене ќе ми се отвори пат, да имам во тоа време со тебе кога работев 1 на 1 имав уште 9 други 1 на 1 клиентки, а потоа почна група од скоро 20 души, па потоа почнавме 9-месечниот програм да го работиме, па друга група дое во септември, па во декември, ева оваа година уште имам нови групи на секој 2-3 месеци. Логички, во тој момент, кога Ноа имаше 9 месеци,
сите факти ода на страна на нема шанси да го изведеш ова Маја. Да. Ама јас бев толку решена, имав толку многу поттик, мотивација, инспирација, тука вака секој делче од моето тело чувствуваше дека ова треба да го правам и како така некако ќе се расчистува патот понатаму. Навистина така и битна, така и кај тебе, така и кај другите наши пресилни жени и мајки во нашата група. Го спомна случајот на Драгана, кој што се надам дека ќе донесам и не за вака на лайф, од тоа што има преубава работа што мора сите да дознаат за да си помогнат во тој дел. Она работи со трудници, со жени кои што се во постпартум период, која што се породи на крајот на 3-месечниот програм Јоани на мисија. Нашето бебенце, пошто тоа наше бебе во нашата група, ни дојде 3 недели порано од планираното, и која што се приклучи на сесија од болница, не пропушти сесија, и до ден денеска си го израснавме детето во Zoom. Ева веќе 10-11 месец, здраве Божи роден ден ќе му славиме, летос во Охрид, мајде, ќе дојде тој момент. И со тоа само сакам да кажам дека децата може да не бидат изговор зошто нешто да не почнеме и да не правиме, во исто времено може да ни бидат инспирација. Јас ова го правам на моето дете. И точка. Да, комплетно се согласувам, Маја. Доколку чекаме сите перфектни услови за било што, мислам дека ќе се изначекаме. Така да перфектни услови не постојат, туку мораме да искреираме услови во кои што би било, нели, соодветно да можеме да се појавиме, но во никој случај условите не се перфектни. Така да далеко од тоа. Далеко од совршени. И Валя, имаш ли ти нешто мене што сакаш да напрашаш? Еве да искористиш тука во прилика кога што немам кај да бегам. И да ми поставиш некој прашање. Прашање ми кажа, знам дека за после годинава, само што почнавме нели нова едногодишна соработка, дали имаш нешто во план, нели во глава да ти се врти нешто, некоја идеја, ако можеш така како sneak peek да ми дадеш, јас сум многу љубопитна по природа. Дали би бил истиот формат или не, дали мислиш нешто да менуваш? Very clever. Јас мислам ќе искористиш да ме прашаш нешто од аспект на mindset, од аспект на мои некои искуства, растови, падови, грешки и слично, ама ти си многу паметна, знаејќи дека го имаш секој понеделник на располагање за тие муабети, ама начека тука сега на камера, за кај што немам кај да бегам да си дознаш што тука натака следи нешто интересно за вас. И еве ќе ти доставам со договор затоа што ти оставив широко поле да ме прашаш што те интересира. И ти кажам дека откако ќе поминат уште наредните 12 месеци со сите девојки од твојата генерација и останатите што ќе ја донесат истата одлука и ќе продолжат како и вас во второ оделение, имам намера да направам еден по-специфичен и исто едногодишен, веќе со помоцот од една година месеци нема што да експериментираме со вас кога вие сте тука за да седите година дена. Во планот е специфичен мастермајнд во кој што услов за да се влезе е прво да се поминат првичните чекори, затоа што во таа група мора да бидат сите на исто ниво на поврзаност помеѓу себе, а тоа може да го направат само ако го прошли истиот пат, истите мајки, истите искушенија, закочувања, препреки на патот и слично. Кој што мастермајнд ќе има многу специфична тема, ќе се работи во ограничен формат, нема да биде она кој ќе сака да влезе од другите групи, туку ќе има одредена бројка, плафон, тој што ќе одиме, заради тоа што тие работи што планирам натре да ги ставам, ќе барат многу индивидуално внимание кон секој од вас, и во кој што мастермајнд файле ќе постојат најмалку 2 ретрити од по 5 дена, едниот во Македонија и едниот надвор од Македонија, со по некој 6 до 7 месеци, се смееш, добро, со по некој 6 до 7 месеци пауза измеѓу, каде што просто ќе биде запечатано се што сме правеле, се што сте научиле, се што сте постигнале во тие 2 пати по 5 дена кога се сретнеме негде, степенот на висока енергија ќе биде ненормално голем,
заради тоа што сите кои што сте во таа група и кои што тек ќе влезете во таа идната сте инвестирани до тој степен верувате во себе, во тоа дека можете да си искреирате подобар живот, ако само малку примените и се отворите кон различни однесувања и различни навики, и вашите резултати ќе бидат експлозивни. И за вашите резултати ќе се слуша и ќе се зборува. И тоа ќе биде, како да кажам, наша мала ексклузивна група на екстра high achievers, на жени кои што апсолутно не се таму, ај само да пробам, па да видам како ќе ми оди, туку на жени со став ќе влезам тука и ќе раскинам. Има да направам резултати во својот живот како што до сега само сум сонувала и само сум гледала како други ги прават и сум се прашувала добро како можат они. Тоа е нешто што ќе биде следен логичен чекор. Меѓутоа, до тогаш имаме уште 12 месеци да си пливаме во оваа вода во која што влеговме сега. И бескрајно се радувам што се другите тука со нас, што си ти со нас, што имам честа да бидам твој ментор. Знам дека работиш и со бизнес ментор исто така, затоа што од оваа страна повеќе се однесува на твојот мајндсет, меѓутоа пошто многу озбилно си имаш сватена работата со твојот бизнес, знам дека си работиш и со бизнес ментор и тоа е супер. И едно нешто сакам да ти кажам за крај, покрај благодарноста што се сложи да те видат тебе, остатокот од мојата публика со кого јас тоа работам и како изгледаат моите жени, како размислуваат и со кој степен на сериозност му пристапуваат на сето ова. Сакам ти кажам дека наша книгата што ви раскажував Daily Stoic, дека почна да читам на почетокот на годината, кој што на секој датум има една страница и се однесува, пример, 4 април, 5 април и така натаму, значи си има датум од годината и тема за тој ден, нешто филозофско и нешто од на палетата на она што стоиците го учат, и се чита таа книга 365 дена. И во денешното четиво за 9 мај пишуваше Don't look for inspiration, be inspirational. Не барај ти инспирација ваму таму, туку ти биди инспирацијата за другите луѓе. И денеска, вечерва, со овој мовет од 40 нешто минути, ти беше апсолутна инспирација и јас сум сигурна дека ти во моментот направи шифт на толку многу жени кои што го слушат на овој разговор што имавме јас и ти, кои што сосема друго е мене кога ме слушаат и ги гледат моите видеа, а сосема друго кога ќе видат жива особа, дека поминала на целиот тој програм и работи на себе на ваков начин. И многу сум ти благодарна за тоа и уште сега сум среќна за тоа кој се ќе дојде благодарение баш на овој твој видео во живот тестимонијал. Фала ти, Ептен. Секако, Маја, чест ми на мене и многу сум благодарна што ме покане да бидам јас дел од овој лайв. И исто така можам да кажам и дека и ти беше прекрасна инспирација оваа вечер, како и целиот, значи во целиот менторски програм во кој што сме вклучени сите ние жени, така да ти благодарам уште еднаш и јас исто едва и чекам да се запознам со новите жени кои што би ни се приклучиле. Same here. Фала ви на сите што слушавте и што бевте тука со нас во живо. Ако некој има потреба од услугите на Вајле и од тоа да си го подобри англискиот јазик и да учи со особа која што ептен многу се сака работат и со љубов го предава тоа на луѓето, профилот на Вајле Learn with Valentina. И исто така се слушаме, се гледаме наредниве денови кога ќе ви донесам уште една од моите жени тука да ја видите и да ја запознаете во живо. Убав вечер на сите, Валин тебе, убав вечер и убав викенд и се гледаме јас и ти во понеделник. Поздрав, чао, чао. Чао.